Сакам да изразам огромна благодарност за оваа посета што денес на Општа болница Куманово ја направија премиерот Оливер Спасовски, министерот Венко Филипче, вицепремиерот Бујар Османи, останати министри од владата, се со цел да ни излезат во пресрет, да ни помогнат за што поуспешно справување со оваа криза, значи со пандемијата на COVID-19. Факт е дека Куманово, како град кој што има над 110.000 жители, има и голем број на заболени. Нашите капацитети се такви какви што се, не можеме да примаме тешко болни пациенти, значи полесни и средно тешки пациенти. Меѓутоа, еве, мора да бидеме спремни да се подготвиме и за поголем наплив ако случајно се зголеми бројката на заболените. Ние, за жал, сме и болница која што има многу вработени, а имаме и персонал кој што е позитивен и затоа морам да изразам благодарност првин за помошта во реорганизација на работа, да можеме со редуциран персонал, значи оние што со сигурност не биле ни контакти, нити се позитивни, да ги обслужиме граѓаните на Куманово на сите оддели. Секако, работејќи во вонредни услови, справувајќи се со итни случаи. Поразговаравме и околу тоа дали треба да останат два капацитета, инфективно еден или два. Тоа ќе го одлучиме, значи, во петокот, после направени анализи, колку пациенти кој оддел згрижува, па ќе соопштиме на јавноста како ќе функционираме понатаму. И благодарност за направените тестови, кои што ни ги овозможи Министерството за здравство, да знаеме во каква имунолошка состојба се нашите вработени. Благодарам.